Добар ден, почитувани, добре дојдовте во магазинот за родителство 0+ месеци на телевизија Телма. Денеска ќе зборуваме за развојот и деформитетите на стапалата кај децата. Како да препознаеме дали нашето дете има рамно стапало и дали овој проблем е вроден или пак е стекнат. Постои ли начин да се превенираат рамните стапала и каква улога има недоволното движење во детска возраст? Доколку детето има рамни стапала, ќе помогне ли одредена корективна вежба или пак ортопедски помагала, како што се, например, чевличките со внатре ортопедска влошка. Какви чевлички да одбереме за бебето, а какви за децата кои што имаат проблем со стапалата. За сето ова детално од разговорот со денешниот гостин, доктор Антонија Хаджиантоновски, ортопед, надворешен соработник во Орто+5, кој што веќе година и половина живее и работи во Хрватска. Започуваме веднаш по рекламниот блок. За развојот и деформитетите на стапалата, пред се за рамното стапало кај децата. Денеска зборуваме со доктор Антонија Хаджиантоновски, ортопед, кој што во последните години и половина живее во Хрватска, таму работи, конкретно во Сплит. Доктор, добре ни дојдовте. Ви благодарам. Ви благодарам што ви благодарам што дојдовте во студиото на Телма, бидејќи сте само неколку дена тука. Така е, така. Веднаш по емисијата се враќате назад. Да, веднаш. Како ви е во Хрватска? Сега, за сега добро. Баш ми е драго. Да. Иако не ми е сосема драго што не сте тука. И тука и таму сум така да работам сегде. Значи тука имате амбуланта кога доаѓате? Да, во амбуланта имам секој месец доаѓам по една недела, 2-3 дена, зависи како. Сега например за Нова година ќе бидам повеќе присутен така. Денеска ќе проговориме за развојот на стапалата кај децата, како тој изгледа, кога започнува и кога завршува. Да, започнува одма по зачнувањето на плодот. Еве например дури тоа моите колеги гинеколози знаат подобро уште во самите скрининги што ги прават кај мајките може да го откријат деформитетот на стапалото веќе 13-14 недела веќе може се примети некој новарус на пример. Значи на самиот почеток на бременоста е видливо. Затоа што одма можеме да приметиме дали има некаков проблем кој што може да се интервенира. Значи, например, тие искривени стопала може уште многу рано да се приметат во стомакот на мајката. Во развитокот на стопалото, детето кој ќе излезе веќе има формирано стопало кое што е спремно, значи, да функционира исто како и рацете. Впрочем, тоа се екстремитети и детето треба да биде спремно како што ние човештвото во минатото лазело на 4, па посам тоа се исправило, така да сите тие екстремитети се спремни за оптеретување на телото. Но стопалото невидена важност за нас, затоа што човекот како битие веќе целата тежина на телото ја оптеретува во целиот живот врз стопалото и тие се нешто што треба да издржат во текот на целиот живот и затоа особено внимание посветуваме на стопалата за во детската возраст, во виталниот период да ги изградиме како што треба за да може да го издржат животниот век на човекот. На која возраст можете да кажете дека стапалото сосема се формирало, се завршило со развојот? Да, има повеќе битни етапи кај што можеме да кажеме дека стапалото е добро. Прво, например, при првите прегледи на новороденче, ние гледаме формата на стапалото и движењата во истото и рефлексите на истото. Додека, например, покасно, веќе на 2 годишна возраст, детето без оптеретување, значи кога е стопалото во вис, треба да има веќе почеток на формиран свод на стопалото. Не кога е стапнато долу на подот, тука е кога не е оптеретено тежината на телото. Подоцна, тука се и многу битни тие светски статистики во поглед на рамните стопала. Например, на 18 месеци, 97% од децата имаат рамно стопало. Тоа не запрашува, па од друга страна третманот кој што до вчера го користевме како ортопедски кондори, дека всушност се комплетно непотребен и затоа што анатомското перниче, анатомските обувки кои што треба да ја следат анатомската позиција на стопалото,
А стопалото е рамно, значи обувката треба да биде рамна, не треба да биде поинаква. Значи затоа што нормално рамно стапало во детска рамното стапало возраст? во детската возраст е сосема нормално. Самата бројка ви кажува 97% од децата практично на продување имаат рамни стопала. А стопалото се формира затоа што тоа пополека коските окоскуваат, значи пременуваат, има тие осификациони центри на стопалото и тоа се формира до 22 година, но генерално најважниот период кога едно стопало се формира е во таа детска возраст, значи во првите 6 до 10 години возраст. Тогаш ги стопалото ги стекнува своите навики, ги стекнува начините на одење и многу често грешките во тој период може да направат проблем. Природата се погрижила за се. Таа ортопедска влошка што ние што ја стававме порано во обувките, ја има во стопалото. Значи, и кога ќе ставиме ние дополнителна, само ја истиснуваме и тогаш се појавуваат како едни балончиња на крајот на стопалото, кои што понатака им сметаат на децата во животот, а доколку таа природно се истопи, тогаш таа се намалува, се слепува и не прави проблем при одење. Значи, дури може деформитет на стапалото да се создаде од ортопедските не само чевли. деформитет на стапалото, туку и на колената и на целото држење на телото. Значи, тогаш какви чевлички за бебињата што проодуваат да се земат, докторе? Видете, ја само кажам на моите пациенти, користете логика. Не може цел свет да не знае, само ние тука на Балканот да знаеме. Значи, било кој светски бренд, ако сгреши, ќе го тужат, ќе пропадне фирмата во цел свет. Он мора да ги консултираат сите светски ортопеди. Не можете вие во светот да влезете во продавници да купите обувка која што има внатре ортопедска влошка. Значи, таа ортопедска влошка ја препишува ортопед и е по наод од ортопед и се изработува по мерка, а не се купува во обична продавница. Таа ортопедска влошка не ја советува жената која работи или мажот кој работи во продавницата, значи службеничката која работи во продавницата. Значи тоа мора да биде евалуирано, тоа стопало од страна на ортопедот и онда каже ако има потреба тоа дете да носи ортопедска обувка. Треба да бидат длабоки за да го опфатат и скочниот зглоб? Не, напротив. Значи зависи колку е активно детето и какви се стопалата, ама генерално патика е најдобра обувка што постои за дете. Гјонот претпоставувам треба да биде лесно. Треба да биде флексибилна во предниот дел од стопалото, но и да не биде флексибилна кога вие ќе ја купувате, можете да земете рачно малку да ја разгазите таа обувка и секогаш е убаво родителите малку да ја разгазат обувката пред детето да ја користи. Значи обувката е наменета да ги имитира босите стопала. Целокупното знаење што го користиме во одењето на децата е пресликување на детското одење обувката да не го ограничи. Например, еден од најголемите уништувачи на детските стопала се зимските обувки. Зимските обувки се крути, мислејќи дека треба да го заштитиме стопалото, па нашите деца што продуваат не одат на метро снег надвор. Значи тогаш нас ни требаат обувки кои што само ќе го заштитат стопалото од предмети, да не се боцне, а нема се смрзне детето на плюс 10 степени надвор кој ќе шета во зимски ден. Може би за дожд, ама сега и за тоа има решение, има едни навлаки гумени преку патиката се стават и тие се како силиконски навлаки. И практично ние есенската обувка ја претвараме во зимска, а не ја губиме флексибилноста. И тоа е многу практично за функционирање во тие дождливи денови, зимски денови. А сега, ако одиме некој пат на планина или нешто, тогаш може да се купат некои чизмички, ама тие ќе се користат само за тие денови, а не детето целото зима да шета како во скијачка кондора, да не може да не се развие ни едно мускулче во стопалото. А, докторе, што со оние деца кои што имаат лигаменти кои што се малку полабави, па скочниот зглоб оди на внатре или пак оди на надвор? Имаме тука и фотографии кај рамните стапала се сместени, можеме да ги погледнеме и ако сакате да ги скоментирате. Дали е тоа сега проблем со прво, на пример, јас тоа го имам на рацете, значи кога ќе го оптегнам мојот прст се витка повеќе него што кај другите луѓе се витка. Тоа го има многу често во стопалата, ево сега ова што го гледаме,
Тоа е калканов валгус, значи петата паѓа према внатре и ова стопало личи дека е равно, но ова стопало доколку детето се крене на прсти и тоа се поправа, Така. значи ние ги затегаме мускулите и стопалото се поправа. Што значи ако ги зајакнеме мускулите, стопалото ќе влезе во корекција. Поготово тука има еден мускул што е за палецот и тој е всушност најбитен мускул што го поправа и сега има одредени вежби кои што се стрикно наменети за поправање на овој тип, конкретно на овој тип на стопало. Денеска дури ние во хирургијата имаме штрафови кои што се поставуваат во природните дупки на петата. И тука можеме ова со хирургија секојаш да го поправиме. Но само во детската возраст може да го поправиме со вежба, кога детето расте и тогаш можеме да искористиме таа моќ на растењето, зашто кога растат коските, мускулите се оттегнуваат и уште ако се зајакнат за многу кратко време, доколку сите услови се исполнети, ќе постигнеме корекција. Треба да кажам за лабавите зглобови. Значи, просто, ако ние, например, еден од родителите обично ако има, кој ќе го отвори лактот, ако лактот излегува према горе. Ете, значи јас го имам на прстите, вие го имате на лактите, што значи дека многу веројатно го имате на колената. И кај тоа дете проодувањето ќе оди малку поспоро, зашто детето ќе се чувствува неспремно да ја издржи тежината на телото. И оно ќе лази малку подолго, па ако ќе се исправи на нозе, ќе стои, ќе рипка повеќе додека го ја спреми мускулатурата да може да го држи телото. И сега всушност тоа се случува тука. Во една нетрпелива средина, кај што сите чека да прооди детето, ќе го грабнат за раце и ќе му помогнат да ги прескокне фазите на проодување, кој што детето треба нормално да ги има и да лази, и да се исправи на нозе, па да рипка во место да го изгуби. Повеќето деца не ползат. Да, не ползат зашто ние не им дозволуваме да ползат. Тоа ќе озборуваме. Сакам да ви објаснам за ова. Значи, во таа, например, втора фаза, кога детето рипа во место, он го губи грчот на прстињата, да не се стега стопалото, зашто не можеме да се движиме со стегнати стопала. И всушност, кога ќе го зема детето за раце, они ги прескокнува детските фази и не му возможуваат на стопалото да се развие убаво на прстења. Ја баш сега пишував некој текст, викам, зошто мислите дека се вика паткање? Не затоа што патките така ги учат децата да одат, затоа што децата ни одат како патки кога ги држиме за раце. А кога стопалото оди на страна како патка, тогаш при секое стапнување стопалото паѓа према внатре и еден од тој деформитет што го погледнавме на сликата, тој е директно врзан со тоа држење за раце. Исто е врзан и со помагала, како дубаци, како џампери. Значи, еден куп проодувалката која бутка детето нема каде да стави нозете, па оди на страна. Например, рамното стопало што го гледаме тука на горната слика, flat feet, кај што пишува, тоа е диагностицирано ако детето пошто нема она класична диагноза за рамно стопало, ниту па има тестови кои што ќе кажат или не. Но постојат повеќе варијации на темата. Значи, ова првото што го гледаме рамно стопало, тоа ако кога детето ќе се крене на прсти се коригира, тоа е флексибилно рамно стопало, тоа е заради слаба мускулатура. Имаме такви наречени укочени рамни стопала, кои што кога ќе се крене на прсти не се коригира. Тие стопала се веќе во наша надлежност, кои што може да се решат со хирургија. Значи Така, а ова што е со скучите зглобови кон надвор? Да, например, тоа прво тоа е преназначен, тоа е кавус се вика во латинската. Тоа е преназначен свод на стопалото и тука доаѓа до многу оштетување. Тие луѓе обично газат петта и табан повеќе, не ги користат. Чевлите ги оштетуваат? Така може да се забележи, не? Не. Тоа стопало не може да го оштети ортопедската кондура. Ортопедската кондура прави друг проблем. Значи, високиот свод, тие се обично вродени деформитети заради скратување на плантарната фасција и тие се решаваат, значи, или интервентно во почетокот ако се радно фатени со гипсирање, а покасно со А ова последното што е? Често гледаме дека децата газат на таков начин? Петата, тоа е тоа што збориме. Кога петата паѓа, тоа е заради слабост на мускулатурата. Најчесто заради слабост, може да биде уште една работа, тоа е скратена ахилова тетива. И тогаш детето за да го компензира, например, дечиња кои што не може да чушнат, например, со петите долу и кои што ги вртат стопалата на страна за да може да чушнат, многу често се работи
работи за кратка ахилова тетива и нивната пета паѓа према внатре за да може да искориста должината на ахиловата тетива. Значи секогаш треба со права пета да може детето да оди негде до 110-120 степени в дорзална флексија. Тоа значи родителите сами не може да издиагностицираат рамно стапало, иако повеќето од нив доаѓаат на ортопед убедени дека всушност детето има деформитет. Многу деформитет. работи можат сами да се прават, значи доколку некој се доцира, но секојаш е подобро некој пат професионалец да погледне да може. Затоа се професионалците во својата област овозможува да имаме поубав живот севкупно, значи во сите сфери на општеството. Кога родителите ќе донесат дете со некаков деформитет на стапалото, што преземате? Какво испитување се прави? Зависи во која возраст е. Доволно е да го погледнеме стапалото. Значи не мора да има испитување, не оние слики што се правеа порано, тоа веќе не се стапнат. Да, тоа е, а се уште се прават по школски систематски прегледи, значи тоа се напред во боја ќе стапнат, па потоа на Да, тоа е неточно, затоа што детето може моментално да стои на една нога, значи тоа буквално може да криво да застане да испадне дека е здраво стапалото или обратно да застане погрешно, да се врти детето со главата. Ако јас го свртам горниот дел од телото, веќе стопалото се залепило целото долу на подот. Апсолутно тоа се повеќе скринизи. Значи, генерално добро око на доктор може да каже од прво гледање какво е стопалото. Сега доколку се работи, кога ќе видиме веќе некој деформитет, тогаш мора малку да го пипнеме стопалото за да видиме за што се работи. Ние, например, во нашата амбуланта имаме таа практика, например, кога детето ќе дојде после проодување, например, наредна контрола на тоа дете е помеѓу 3-та и 4-та година. На сите тие што се наши пациенти имаат, например, во тој празен простор каде што може да се случи нешто, како да ви кажам, детето купиле дома трамполина, рипало на трамполина, секој а трамполината не е наменета за дете од 2 години да рипа. И детето како рипа, трамполината, например, кога рипа, треба да се отрне на прсти, да се дочека на прсти. А тоа дете се дочекува на цело стопало и тогаш стопалото паѓа према внатре. И сега како паѓа према внатре, така се олабуваат лигаментите и детето доаѓа со деформитет на 3 години и ние не знаеме што се случило тоа. А ако ни дојден и тие стопала ги следиме на секој 4 до 6 месеци, бесплатно, значи, onda само поминуваат 3 секунди и си одат, само колку да не промашеме нешто, да видиме дека се одвива како што треба. И тоа ни во тие кратки контроли ни возможува да подсетиме некој родител дали нешто не е во ред, дали треба нешто да преземат, па ако видиме нешто не било на првиот преглед, после тоа можеме да изреагираме на време. Тие се убави такви кратки контроли кои што не одземат никому време, секој доктор може 3 секунди да го види детето и да си оди, а всушност многу помагаат во навремено третирање на Споменавте скокање на трамполина, многу деца скокаат, тоа е популарно во игротеките, има скокат и на кревет. Понекогаш се качуваат на вратите како пајак, па ќе рипнат одгоре. Сето тоа е проблем? Е проблем ако детето има деформитет. Значи, здраво стапало може да се оштети? Може, ама ако е детето доволно активно ќе компензира со тоа. Значи мора да е доволно активно. Децата денеска ни едно дете не е доволно активно. Значи модерниот начин на живот ни ги заробува децата дома и јас тоа сега го гледам, многу има разлика детето кога е надвор, кога е активно, кога тренираат, кога вежбаат, кога се бркаат. Таа социализација, тие игри на бркање, на драстични промени на правец се многу битни за стопалата. Значи, фината моторика, особено фината моторика на стопалата во домот исто многу често е нарушена од самите навики на балканците. Значи, ние имаме екстремен страф од босо дете дома да оди, а дома немаме зимски услови. Дома да речем 20 степени, значи 20 степени не се зимски услови, да се разбереме. Што значи да не носат патичиња по дома? Ако носеле ракавици кога лазеле, тогаш нека стават и чорапи кога одат. Значи не само патичиња, чорапи не треба да носат. Боси. Замислете што би можеле ние дома да направиме кога би користеле ракавици по дома. Би имале ли фина моторика? Мене ладни ми се сега рацете. Јас ке настинам денеска, па рацете се поблиску до срцето и мозокот. Зошто стопалата се тие најбитни, што кога телото има механизам за заштита на температурата на телото, ако осета стопалата ладно, телото ќе ја повлече крвта кон срцето и мозокот. Тоа го знаат повеќе тие што оперираат попуштени вени. Вика дека ладни треба да стопалата да се соберат крвните садови за да испразнат таа крв. Иначе од гравитација ќе попушти. Ама истиот тој проблем го имаме кај
кај дечињата, зашто дечињата ни ја губат таа фина моторика. Половина од децата што ќе дојдат не го користат палецот при одење, затоа што е цело време заробено од стопалото, они газат пета табан и тогаш настануваат ја на многу од последниве собири што се за рамни стопала, конкретно како една од причините за домашното развивање на стопалото е носењето на обувки и чорапи по дома. Значи тоа никако? Да почнеме од тука, препорачувате летно време да шетат боси барем на плажа, ако ништо друго, бидејќи таму им се облекуваат специјални сандалки, за да не се боцнат. Наше време, мислам на времето кога нашите професори го работеа рамното стопало, кога ќе кажевме плажа, мислевме на каменчиња, на Охрид мислевме. Не мислевме на Грчка, на песок. Кога е стопалото на каменчиња, тоа го боде и тогаш стопалото се стега и функционира како што треба. Например, жешкиот песок е добар, детето мора да ги стегне стопалата за побрзо да стигне до водата, ама например ладниот песок, тој е крив. И на секое стапнување стопалото се витка и тука настануваат тие проблеми кои што може да бидат како проблем. Така да не е тоа само босо на плажа да оди. Значи поентата е да се стегне стопалото, мускулчињата се развијат. Ама тоа може да го прави и дома. Така. И дома, може да го прави и надвор во добра обувка. Значи обувката треба да има тие параметри, да биде флексибилна опрело на прстите, да има цврста пета, петата мора да биде ограничена. Пример патиките за трчање може да бидат со мека пета, зашто кога трчаме не ги користиме петите. Ама за шетање и за движење треба, особено во првиот дел од развитокот на стопалото, треба секојаш патиката да има цврста пета, внатре да биде рамна, обавезно да има или лепенка или врвци. Значи не може патики со ластик. Затоа што тогаш натре шета стопалото и не се развива како што треба, влегува во делови кај што не треба да биде. Сега во моментот се најпрепорачливи обувки кои што го имитираат босото стопало, така наречени barefoot shoes, кои што се прави кај палецот, и тие имаат поголема искористливост на должината на обувката, мерењата на бројките. Ги советувам родителите никош да не ги гледат бројките на обувките, туку да го користат механизмот кој што е најпрактичен, да се извади влошката и влошката да се спореди со стопалото и да се купи малку поголема прст, поголема како кога купувавме на времето чевли, еден прст позади има. Така, затоа што детето натре седи со свиткани прсти, оно секогаш може да отиде напред. И не да се пипа напред палецот, зашто децата седат со свиткани прсти, ние најчесто го пипаме, ја примаме пренес лопчето, а не всушност должината на палецот. Плюс има некои деца што имаат грчко, кај нас има најчесто грчко стопало, тоа е вториот прст е поголем од палецот, па многу често ни се искривуваат сите прстиња заради тоа што сме одбрале обувка според палецот. Значи ние мораме да гледаме и широчината и должината на стопалото. Значи секогаш влошката да извадиме. Секогаш влошката да извадиме. Не мораме ние во продавница, можеме дома да извадиме влошката, па да провериме, па да ја вратиме обувката да ја смениме. Не мора таму да се прави гужва. Од прилика бројот е за од прилика да знаете, ама сепак мора да се провери затоа што вие ќе влезете во продавница и ќе кажете оваа не ми е згодна, детето не знае тоа да го каже. И единствен начин на кој што можете да ја проверите обликот и формата на обувката споредбено со формата на стопалото е на тој начин. Многу е битно обувката да не му гоускратува нормалното одење на детето. Ако гледате дека детето се движи различно од дома босо и во обувки, значи нешто не е во ред. Обично одат укочено во ноџињата кога ќе им се земеат нови чевлички, особено зимски. А што е со начинот на седење? Докторе, некогаш децата седат на колена и стапалата им се под задникот, па ќе ги наседнат. Може ли да си направа деформитет? Се што е претерано не чини. Значи, ако они константно седат секојаш така, тогаш не чини. Дори оние седење како жаба, значи тие исто ги олабуваат лигаментите, но јас имам деца кои што седат така има здрави стопало. Значи, генерално седењето како жаба воопшто... Палецот се изместува во тие моменти? Се изместува, значи гледате, нема нешто во човековото тело, ако земам ја сега ова да го туркам тука цело време, ова ќе се искриви. Ако земам да го туркам палецот секој ден и да ги виткам, моментот на седнување, кога децата седнуваат како жаба, ги олабуваат на внатрешните структури на стопалото и тогаш стопалото паѓа према внатре. И колку и да се ние трудиме тука, ако тоа дете се уште седнува како жаба, нема да се поправи стопалото. И тоа ќе го носи.
најбитната работа што е да и дури и тие стопала што ги видовме кривите. А можеме да ги видиме и валгус, деформитет на валгус, јас конкретно издвоив, така? Значи, тие стопала што паѓаат према внатре, тие само изгледаат лошо. Детето нема болка од тие стопала. И тоа стопало е ова, например, ова е метатарзус адуктус, ова е друг вид на деформитет. Така? Ова е деформитет кој што ние како ортопеди не му придаваме значење, затоа што обувката го турка во спротивен правец цело време. Само ептем тешките форми, имаат неколку 4-3 степени, имаат плюс од здравото стопало, значи лесен, среден и тежок. Значи ова е вродено, ова се приметува, дури и да не се приметува на првиот преглед, како што расте дето, дури да се поправи во почетокот, може кога ќе порасне стопалото пак да се затегне мускулот и пак да дојде. И се за овие стопалца се препорачува вежба како обтегнување, ама не на палецот, туку на коската таа што штрчи кај обично кога ќе имаме крив палец, значи на таа коска да фатат пациентите и на петата и да го обтегнуваат стопалцото. Ама во принцип кондурата е коректор на овие деформитети. Ова последно што го гледаме, може ли ваков деформитет со седење да речеме да се Не, ова е деформитет што е вроден. Така. Да, метатарзус адуктус не може настанен со седење. Да ги поканиме само гледачите да се вклучат во денешната емисија со нивни прашања. Почитувани од овој момент можете да се јавите на телефонскиот број на телевизија Телма. Доктор Антонije Хаджиантоновски, ортопед, е гостин во студиото на Телма. Тој ќе ги разреши сите ваши дилеми поврзани со деформитетите на стапалата кај децата, како вродените, така и стекнатите. Споминавте дека е многу важно движењето, соодветните обувки, начинот на седење. Дали тежината кај децата исто така влие, бидејќи се повеќе се соочуваат со прекумерна тежина? Така е. И може ли тоа да доведе до стекнат некаков деформитет и рамно стапало? Не, значи тежината на телото ќе го направи да изгледа рамно стапалото заради слабоста на мускулите. Затоа што и најчесто кај децата, кај покрупните деца ја гледаме петата. Ако е петата права, нема грижа, стопалото при првото намалување на килажата, стопалото ќе се крене, ќе се формира сводот. Тежината секако се игра улога врз стопалата, тоа е неминовно, значи не е истата мускулатура за детенце од 10 кила и истата возраст дете од 15 кила, значи тие мускулчиња не се спремни да држат истата тежина. Тоа што сакав преска да ви кажам, значи колку и да изгледа неубаво стопалото кога го гледаат родителите, тоа не му предизвикува болка на детето. Болката ќе има при првата активност детето. Физичка активност, спортување, да речеме, трчање. Ќе почне, например, да тренира некој спорт и ќе се жали на мускулчињата, како што ние се жалиме кога ќе отидеме во теретана. Значи, во почетокот не болат сите мускули, па по полека телото се адаптира, мускулите се зајакнуваат и после почуваме да изгледаме подобро после вежбањето. Така и стопалото, значи во почетокот ќе се жали на болка, не изгледа убаво, но како ќе го вежба детето тоа стопало, тоа ќе изгледа се поубаво и поубаво, затоа што мускулите ќе станат поактивни. Двајца гледачи очекуваат вклучување во денешната емисија. Добар ден за првиот од нив. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. На телефон е мајка на детенце од 4,5 години. Така. Кое што е со рамни стапала, рамни табани, како да ги наречам, не знам стручно. Го носевме на ортопед, ни препорача влошки, медицински влошки и тој остуе како навнатре. Ножињата ги тера навнатре. Петата или предниот дел од стопалото? Предниот дел. Предниот дел ги тера навнатре, меѓутоа јас сум со рамни стапала. Дали тоа е нешто генетски вродено наследно, така? Да. Или е нешто што се стекнало? Добро ви благодарам за вклучувањето во програма. Доктора, да го вклучиме следниот гледач за да не чека. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Повелете. Се јавуваме во врска со стапалата на детенце што е година и пол. Така. И едното сапалце му иде прстињата навнатре, значи само едното сапалце, другото е рамно. Дали тоа може да се исправи со влошки, ортопедски или нешто друго? Откај прстињата идат,
кон натре ги тера Да имате прстињата. под прашање некое? Ако е како таа сликата што Како ја сликата што гледаме, што ја покажа? гледавме претходно, таа метатарзус адуктус што беше, тоа може да се поправи и со вежба и со обувки, значи да. Од која возраст, бидејќи мало кокава, рековте дека Година и пол. Година и пол. Година и пол. Обувката самата веќе. зависи кој е, значи зависи кој е деформитетот. Сега од овој аспект према внатре, дали само прстињата одат, затоа што многу често ако оди целото стопало, тоа може да биде од колкот. Значи, во детската возраст на 3 години стануваат коленцата X заради ротацијата на самата карлица. Значи, таа е позицијата. Значи, кога се роди детето ножињата се како обуквата, до 3 години мора да станат X, и уште повеќе се X на 4-5 и секоја се X коленцата има малку и ротација на колкот, така се развива колкот, значи има малку ротација према внатре. И сега тоа дете како што расте ќе го тераме да седи крзно за во седењето да ја користи таа позиција. И како што ќе се развиваат колената со растот, тоа ќе се коригира. И ќе му зборуваме детето оди право. Некој пат тоа зборување на децата прави да ги коригира тие деформитети кои што многу често знаат да се случат. А што е со првата гледачка што се јави со детето? Мислам дека исто ја нарече дека стопалата оделе према внатре, така да тоа е одговорот двете прашања се исти. Рамни стапала. Рамните стапала. И мајката го имала истиот проблем, дали е генетски? Значи, гледате каде е. Значи, еве на пример моите родители немаат рамни стопала. Јас имам рамно стопало, кое што го коригирав со зајакнување на мускулатурата. Значи, рамното стопало беше погрешно диагностицирано затоа што кај мене беше флексибилен тип кој што може да се коригира во текот на животот. Значи, со специфични вежби, со зајакнување на мускулатурата може било кое флексибилно рамно стопало се поправи било кога во животот. Да. Значи, нема некоја одредена возраст од 10, 14, 20 години? Ако просто да кажеме, ако кој ќе се подигнете на прсти, ви се формира сводот на стопалото и петата се враќа во позиција, немате рамно стопало. Значи немате рамно стопало, тој стврднато рамно стопало. Значи не флексибилно. Имаме уште еден гледач, па потоа ќе преминеме на корективните вежби. Двајца гледачи. Добар ден. Добар ден. Повелете. Сакам да прашам за поздрав до гостино и за вас. Благодарам. За синчето. Така. Сега е големо, ама и мало кога беше така, одеше со рамни стапала, сега е више 25 години и многу се жале на нозите. Сега земаме влошки со мерка и пие магнезиум и гледам сега нема ги тие изговори оф нозите. Да. И не знам што да продолжам натака. Така, еве, ќе добиете сега совет, повелете. Сега 25 години, веќе возрастен човек, тоа е формирано стопало и значи ние проблемите на стопалата можеме секогаш да ги решиме со влошка кај возрастен човек. Влошката е удобна фотелја. Ако ние детето го ставиме во удобна фотелја, детето нема да се развива, додека возрастниот човек кој што веќе има формирано стопало и во овој случај верувам ако треба да се види стопалото нормално, значи ако има некаков деформитет, тоа секако влошката дека ќе помогне. Но ако он ги развие стопалата како што треба, не би требало да има проблем со тие стопала. И рамното стопало, значи многу често е погрешно диагностицирано. Еве тргнавме бројките преска да ги кажеме, не ги докажавме. Значи на 18 месеци 97% рековме има децата рамни стопала. На 3 годишна возраст имаат негде околу 40% рамни стопала. Тоа не 47 мислам дека проценти. Тоа не е за занемарување. Значи полу од децата имаат рамни, полу од децата имаат тогаш се прашуваме што е нормално. Така. А додека веќе драстично намалување на 6 годишна возраст 24% мислам дека имаат рамни стопала. Тоа е веќе, значи таа возраст помеѓу 3-та и 6-та година е многу битна за развитокот на стопалата. Значи начинот на живот секако влијае на децата. Например, веќе драстичен скок имаме на 10 годишна возраст. Тогаш само 4% од децата имаат рамни стопала и тоа е нешто што не тера да се замислиме кога ние всушност би посегнале по корекција со влошка. Значи влошката би ја користиле во случај, например, еве после 10 годишна возраст на дете што има баш онака зборам тие флексибилни стопала, значи баш да има проблеми и така натаму, тогаш можеби би помогнале. Пред тоа
во многу малку од случаевите треба да се носи ортопедска влошка. Секојаш е подобро да се проба со вежби, со мускулатура. Ајде да го слушаме прашањето на следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Добар ден. Се работи за дете од 7,5 години. Добро. Така? Има рамни стапала, ослабена мускулатура на едната нога и теретот ја носи другата нога. Повеќето на другата нога, дури вика дека не го препознава мотокот левата нога. Добро. Додека палците на двете ножиња му се преклапат на другите прстиња. Да, се скривени. Што може да се направи тука? Така, Да, ви ако на двете стопала се криви палците, не се од вродена проблематика, најверојатно детето иде со многу широк од и кога гази, стопалото паѓа према внатре и се оптеретува палецот со страна и затоа го има искривено или поради мала обувка. Значи, прво тоа што треба да се направи да се провери, да се извади влошката од обувката, да се види обувката дали има место да се исправи палецот. Значи палецот не треба да биде искривен, на пример ние кои ќе решаваме крив палец кај возрастната популација, првото тоа што правиме е гледаме какви се обувките. И сега јас на пример џабе ќе дам помагало за исправање на палецот ако во обувката нема место да се исправи палецот. И тогаш доаѓаат не делуваат тие помагала, а сакаат да ги облечат обувките што биле 3 броја помали претходно што ги носеле. Или онака со шпиц напред. Со шпиц напред, кога е напред палецот, како да дајме помагало за исправање на палецот, кога тоа е помагало за искривување на палецот. Значи, тука треба првен да се трне од обувките. Втора работа да се види како гази детето, па да се коригира одот на детето и секако физикалната терапија да ја поправи таа моториката на таа нога, колку може повеќе, колку повеќе физикална терапија за да може да се поправи координацијата на другата нога, затоа што во телото е битно да се користат двете нозе. Затоа што ако ја користиме само една, тогаш оптеретувањето на таа нога е енормно и последиците се видливи. Уште еден гледач ќе вклучиме. Добар ден. Добар ден. Повелете. Имам едно прашање за докторот. Повелете. За младинец, фудбалер околу 18 години, во последно време почесто му се врши извиткување на скочниот зглоб. Превентива нешто или зајакнување нешто на лигаментите на било што? Така. Да. Ви благодарам за вклучувањето. Да, најверојатно кога почесто имаме дисторзија на зглоб, најверојатно при одот детето не го користи палецот. Тест за тоа е да детето да се крене на прсти, сега на пример он е фудбалер и би требало кога ќе се дигне на прсти да може да стои на прсти без никаков проблем. Ако кога стои на прсти, петата паѓа према надвор, палецот се подига овис, значи дека тоа се стабилизатори, има значи во задната страна на подколеницата има мускули кои што се стабилизатори на стопалото. Многу често како нарушување на одот кај децата тие мускули не се користат. И кога палецот не се користи при одење, ако он кога ќе се крене на прсти, петата паѓа на надвор и палецот му се дига во вис, значи дека он не го користи воопшто палецот и кога не го користи палецот, тогаш се користат само страничните прсти и тоа стопало има тенденција секогаш да падне и повеќе да извитка ногата на страна. Например, ние кој ќе дојде пациент со дисторзија, пред нормално ја решаваме дисторзијата, после сега ако не се работи за некоја класична повреда, ама ако многу често има дисторзија кај некои пациенти, ја бараме причината зашто тоа се случува и тогаш даваме специфични вежби да се зајакне палецот и тие вежби овозможуваат утре да не се повторуваат тие дисторзии. Доктор, зошто некои деца почесто одат на прсти? Одењето на прсти е сосема нормално. Значи, одењето на прсти е тоа што го формира стопалото, тоа што го прави да биде здраво. Многу е жално што е одењето на прсти еден од симптомите, например, кај децата со аутизам, па и тука се мешаат тие работи. Нормалното бидејќи родителите се многу исплашени кога ќе видат дека нивното дете се крева на прсти при одот. Да разграничиме тука одма. Во првите до 5-6 година е сосема нормално детето кога проодува, особено да паѓа према напред и да гази на прстињата. Децата кои се држат за раце, им го нарушуваме балансот на детето, тогаш детето да се справи на тело и гази на цело стопало, ама стопалото не се развива. Нормалното одење е кога проодува детето самостојно, значи буквално се движи како да ќе падне.
И тогаш нормално е да гази на прсти за да зачува. И тоа газење на прсти ги прави сите тие мускулчиња да зајакнат и да работи стопалото како што треба. Например, ја многу често имам, толку се плашиме децата да не паднат, да не се удрат, и ќе дојдат нели родителите, ќе дојдат и бабите и дедовците со нив. Како, докторе, ќе го пуштиме детето да оди? Па зарем нема го пуштиме точак да вози утре да оти ќе падне. Значи детето мора да се научи. Децата во фазите на продување паѓаат од 100 до 200 пати на ден. Тоа не е курс за одење, тоа е курс за паѓање. Значи едноставно децата тука си ги добиваат сите рефлекси. А тоа одење на прсти е толку витално и многу лесно се нарушува. Едно прсте да му дадете на детето, вие веќе сте го нарушиле балансот на детето. И тогаш детето не гази со двете ножиња на прсти, која рака сте дале, таа нога оди на страна. Со секое згазнување стопалото паѓа према натре. Ние несвесно правиме деформитети кај децата. Ненамерно, грешки. Особено, погледнете ги децата стално, ако се зборам за здраво дете. Првото дете има деформитет на стопала, третото дете е супер. Зошто? Зашто немате време да го држите за раце. Дали ме разбирате? Значи проблемот е до нашата психа, до претераната љубов и до презаштитувањето. Значи колку е убава љубовта од таа страна, па има за тоа еден многу убав документарец на Deutsche Welle за чување на децата, за растање на децата, вика Power of Play, моќта на играта. Тоа е многу убав документарец дека и ризичната игра е помалку добра за децата, особено за карактерот и утре за животот на детето. Значи ние мораме малку да направиме нешто за тоа да се промени во нашата популација. Значи нормално вие нема детето да го пуштите да оди на некоја провалија, ама во парк зошто да го држите за раце? Дали ќе падне? Ќе падне. Ќе се удри, ќе има рассекотина. Тоа е нормален начин од едно здраво дете, растењето на здраво дете. Ми даваат знак дека гледач сака да се вклучи во програма. Добар ден. Добар ден. Повелете. Сакам да го прашам докторот, дали е нормално дете на 10 години да оди на прсти? Да. Така ви благодарам за вклучувањето во програма. Добро прашање. Тука веќе треба да се размисли за должината на ахиловата тетива. Ако детето може да чучне со спуштено стопало, петата да биде на земја, детето да може да чучне, треба тоа дете да се погледне од страна на ортопед. Значи, на одењето на прсти би требало да се изгуби таму околу 5-6 година, за да може детето да веќе го развива понатамошниот дел. Затоа што осификационите центри на петата, па од друга страна мора да се стимулираат и тие почнуваат да се појавуваат таму од 8-та до 12-та година и до 22-та година завршуваат со практично од рскавица почнува да станува коска стопалото и тука убаво почнува да функционира стопалото како такво. Значи, задолжителен преглед на ортопед. Ако детето не ја користи воопшто петата, нема да ја постигнеме осификацијата, тој ќе биде празна коска и тука е нешто што веќе треба да се 10 години е многу, ако детето константно, ако не може воопшто да се спушти, особено на петата. Имаме дечиња доаѓаат кои што не можат воопшто да згазнат на петата, значи константно се на прстите. Тоа е едно стопало кое што воопшто не се употребува и тука веќе има последици и тука мора да се размислува за прво секако преглед од страна на ортопед и реакција од истиот. Да погледнеме какви се корективни вежби може да се направат и какви ортопедски помагала може да се употребат при решавањето на деформитетите на стапалото. Тука можеме да погледнеме и неколку фотографии кои што ги издвоивме и докторе, сметате ли дека тие всушност се применливи? Применливи се вежби, најдобрата вежба е онај футинг, трчање на прсти кој што го користат спортистите константно. Тоа многу ќе помогне за развојот на стопалото. Рипкање на подлога, на цврста подлога, не на мека подлога. Вежбите генерално, например, овие се помагала. Овие се помагала, например, ете конкретно ова кај жолтото. Гледате, во моментот тоа направи деформитет. Значи ова помагало во моментот. Значи не е овој начин на правилно користење. Например, зборам за дете што се развива, дали ме разбирате? Така. Значи во третманот зависи кој е деформитетот, ова помагало би требало да се користи на
на други начини. Значи, например, ова може да се користи например за истегнување на ахилова тетива, значи да се користи за во таа намека во третман. Но ова не го препорачувате? Ова е правилно. Значи например, ова е правилно држење на баланс на овие. Например, тоа првото како што газеше стопалото, тоа не е правилно. Но ова веќе балансот да се одржи. На каков начин се користат? Значи, ова е повеќе за во самите физијатриски амбуланти кај што се одвива под надзор на некој што знае што прави, а не само да ги купам овие по дома и да мислам дека ќе знам што да правам. Значи, еве гледате, физијатар го држи детето за да одржува баланс долу веројатно врз тие топчиња. А што е со оние вежби со кривање на марамчиња, на предмети со прстите? Тоа е одлична вежба, Тоа може во домашни услови може во домашни услови да ги земе од едно место предмети, тоа е развивање на фината моторика. Како ќе го правиме тоа со чорапи по дома? Не може, значи мора да биде детето босо за да работат прстињата, за да може да фати со прстињата. Ама ќе настине детето. Значи тоа е првиот збор што го слушам јас во амбуланта. Значи ќе кажам босо како докторе ќе настине, ќе добие цистит. Значи, детето не може да настане од ладно, настанува од бактерии, од вируси. Тоа мора да го тргнеме од нашата популација. Значи, мора нашите млади да сватат тие работи што ни се од минатото да ги оставиме таму кај што припаѓаат. Бидејќи немаме доволно време, имав јас предвидено уште неколку интересни прашања, но ќе завршиме со фактот број 1, нешто што е важно да се запамти, а што го нагласивте неколку пати, рамното стапало е сосема нормално во детството. Така е, баш. Тоа е нешто што мора да се знае, значи тоа е анатомска структура, природна структура на стапалото. На сите конгреси последниве 7 години ортопедските кондори не треба да бидат во обични продавници. Значи тоа е нешто што треба само да биде препишано од страна на ортопед. Така. Јас ви благодарам многу за вашето денешно гостување, што издвоивте простор да дојдете во студиото на Телма. Следното ваше доаѓање во Македонија, се надевам дека повторно ќе го искористите да бидете дел од магазинот за родителство 0+ месеци. Едукацијата е најбитна на популацијата, така да тоа е нешто што треба да се вложуваат многу напори за да нешто да се поправи. И еве кога да го направат родителите првиот ортопедски преглед за стапалата на нивното дете? Не, тоа се прави после стабилно продување. Значи треба 2 до 3 месеци детето да се движи, без никаква помош, за ортопедот да може да го евалуира. Не одма детето продело дома, дури нашата популација мисли ќе го фата детето за раце, мисли дека тогаш продело. Не. Што значи продување? Продување значи детето самостојно дома да се движи, значи без никаква помош, без никакви помагала, без да бутка буткањето на предмети исто многу штетно. Еве, заборавме да кажеме, ние мали камиончиња што се буткаат децата од страна, само за да тие буквално треба да се запалат. Значи, во еден ден прават проблем со тие стопалцата. Баланс байк е супер, например, за развивање на детските стапала. Тие што се точачиња без педали. Кога се туркаат децата со ножињата? Само треба седиштето да биде високо, за да може детето да се бутка со предната третина од стопалото, а не да се бутка со целото стапало. Ви благодарам уште еднаш за бројните корисни совети и препораки. Благодарам. Почитувани доктор Антонија Хаџиантоновски, ортопед, беше денешниот гостин во студиото на Телма. Ви благодарам и денеска што не следевте со внимание. Гледајте не секој понеделник во магазинот за родителство 0+ месеци, а од вторник до петок во Телма амбуланта. Имете пријатен ден.